едно од најголемите зла кои што му се нанесени на ЈКП Пазари од страна на претходното раководство е криминалното стопанисување со дисперзираните пазари во населбите Точила, Марино Мало и пазарот кај театарот. Во книговодствената евиденција на ЈКП Пазари не постои никаква документација за инкасирани, односно наплатени средства за тезгарина од дисперзираните пазари. Земјоделците кои што закупувале тезги во овие подрачни пазари ме известија дека плаќале тезгарина, но, повторувам, евиденција за наплата никаде не постои. Дали тие средства се внесувале во касата на пазари или завршувале во некој џеп, ќе треба да истражат надлежните органи. Градскиот пазар продолжува да работи како и досега, по стари цени, повторувам, по стари цени, со закупнина по тезга до 5300 денари. Цената во дисперзираните пазари сега е 3000 денари по тезга, речиси 80% помалку од цената во градскиот пазар. Нема да дозволам да продолжи криминалното и коруптивно менаджирање со дисперзираните пазари. Секој денар во наплатата и инкасирањето на тезгарината е драгоцен, бидејќи предпријатието го наследивме во катастрофална финансиска состојба заради раскрчмувањето на имотот на пазари.